Добро вечер. На покана на градоначалникот Катиќ, општина Куманово, делегација од општина Куманово е на посета на Херцег Нови, на најубавиот фестивал на мимози, 57-ми по ред. Јас сум претседателка на Совет на општина Куманово. Општина Куманово е најголемата општина во Република Северна Македонија и чест ми е денеска да бидам гостин на господин Катиќ, навистина големо задоволство. Општина Куманово има интерес да направи едно збратимување. Ова е иницијална средба, мислам, со градоначалникот, со општинската администрација. Мислам дека и Херцег Нови и општина Куманово се многу отворени за соработка. Досега со Црна Гора имаме воспоставено меморандуми за соработка и плодна соработка со Беране и со Никшиќ. Отворени сме за соработка со цела бивша Југославија и особено за мене како претседателка на Совет ми е битно да ги повржам луѓето повторно, онаа регионална соработка да има, да се зближат луѓето, затоа што за разлика од нашите генерации, кога беше Југославија, сега младите барем не се познаваат и тоа ми е мене приоритет, затоа што мислам дека имаме многу сличен менталитет и можеби на ниво на туризам, на културна размена, прво би започнала една ваква убава соработка.